Se preferili me na ovoj nov koncept. Ajde, profesorka, ja počnem od ova kontroverzna tema. Spojuvanje na istorija i geografija, odnosno jedna opštestvena i jedna prirodna nauka koji se spojuvat vo jednu. Би можели да објасните за што станува збор? Вие, па потоа и господ, професорот Барбаре. Да. Пред, кој сте во работната група? Абсолютно. Која ми изготвува? Концепцијата фактички го надминува сегментарниот пристап. Децата, односно учениците, го усвојуваат светот глобално. И сегментарниот пристап кој што се негува со години во нашиот образовен процес фактички прави забуна. И оне возможува поврзување на поемите од различни наставни предмети и еден таков сегментарен пристап фактички оневозможува создавање на една целосна слика и сваќање на работите многу поедноставно, да речам, и сите работи кои што ќе се научат поврзано, ќе се изведува аналогија, значи од различни предмети, тоа е еден интерактивен пристап, односно еден интегриран начин на планирање на содржините кој што е веќе потврден како практика. Тоа е добра практика од многу, да кажеме, национални системи, па и многу проекти, кои што биле во Кајнас. Можете ми дадете пример? Зошто, например, многу се прашуваат како тоа обштествена и нели, природна наука се вкрстуваат? Па може да ви дадам. Значи, апсолутно видете... Како ќе изгледа тоа во практика? Како ќе изгледа? Значи, колегите од конкретните предмети, кога обработуваат одредени содржини, ќе треба тимски да седнат и да испланираат одредена тема на кој начин ќе ја реализираат. И тоа, као практика, ви кажам, се применува во други субсистеми, кај нас и тоа со големи ефекти. Значи, може би еден поинаков пристап методолошки во работата, меѓутоа во суштина не значи ништо, нити во однос на статусот на професорите, нити во однос на содржините. Значи, допрва ќе се прават наставните програми по конкретните предмети, каде што секако ќе бидат вклучени, тој што предавал компетентни... историја, тој што предавал географија, сега може да банализирам, но тоа се дели двајца посебни наставници. Да, сега, да. Што се случува со нив? Заедно предаваат? Имаме модул. Во рамките на овие предмети понудени, интегрирано, имаме модул географија, имаме модул историја, и фактички одредена тема се реализира од конкретниот професор поврзано за да суштински се реализира целта. Во педагогијата имате милион начини да дојдете до целта. Која стратегија вие ќе изберете? Кој начин на планирање вие ќе го изберете? Ќе зависи од конкретната тема. Не знам, работиме за стари цивилизации кои што се движат од исток, пример сега, нели хипотетички давам пример. Наставникот географија продолжува да предава географија или Се разбира, продолжува да предава географија. А наставникот историја? Исто така, продолжува да предава историја. Добро. И овој модуларен пристап е еден од пристапите кои што се негува и во високо образование. Вие имате понуда на модули, да речеме во завршните години, каде што студентот самиот некако си го креира своето портфолио, да речеме, или во однос на избор на предмети. Сега ова зборуваме за друг субсистем, нели, со специфичности кои што се, како да ви речам, нови. И јас ја разбирам и загрижеността на неголемиот број на колеги заради тоа што им е нејасно. Разбирате? Добро, затоа што треба да им се... родители зборуваме се сега. Разбира, и на родители. Значи, како да ви речам, очекувам дека јавните дебати ќе овозможа да се разјасни на целата фела што тоа значи, дека никој нема да изгуби работа, никој нема да го изгуби собствениот статус. Постои една нова методологија на работа која што ќе овозможи еден поинаков начин на пренесување на знаење. Професоре Барбарев, само дозволете и професорот Барбарев, бидејќи и тој учествува во работната група за овој нов концепт, можете ли да ни илустрирате како ќе излеа тоа? Еве, и како на родители, и како на наставници, и како на деца. Еве, сеаки ми... Зборуваме конкретно за овој најконтроверзен, условно речено, оваа тема на спојување на историјата и географијата.
Бидејќи делот на наставните програми всушност ги прават наставници и универзитетски професори од историја, географија, граѓанско образование, колегите од природни науки по биологија, физика и хемија. Јас ќе се обидам само на кратко да дадам примери како е тоа концепирано, која е целта и како ние како педагози го замислуваме тој концепт на интеграција. Сега ќе ви дадам еден пример на мултидисциплинарна интеграција, на пример, мултидисциплинарна интеграција на предмет мајчин јазик, да речеме дневникот на Ана Франк, како активност предвидена во наставна програма по мајчин јазик во рамки на една тема. Во наставната програма по обштествени науки за исто одделение паралелно е предвидено да се обработува Втората светска војна. Ме разбирате ли за каков концепт на сваќање на процеси и појави? Приказката тоа, за Ана Франк да ја ставите во еден контекст историски. Еден, за так, да при тоа... Или пак, например, наставна програма по математика, која се фокусира на графичко прикажување на податоци. Наставната програма по природни науки за исто одделение вклучува активност спроведување експеримент, која води до податоци кои треба графички да се представат. Тој концепт на мултидисциплинарна интеграција е необходна кога се работи за наставни програми за повеќе предмети, особено од првиот период на основно образование. Или ќе ви кажам еден пример, да речеме, од историја, која што е многу сензитивна тема, која што е на вистина со оправданост подигнато нивото во јавноста, јас ги разбирам. Колегите од Институтот за национална историја, колегите од Филозофскиот факултет. И верувам, и не е лесно, верувајте, станува збор за општество, за држава кое што некој ти го спорува името 30-40 години, ти го спорува јазикот, идентитетот, црквата и се отвора една тема во која што луѓето со право можат да се фокусираат и да мислат дека станува збор за некаква тенденциозност. Јас сакам да ги уверам колегите дека станува збор за педагошки пристап, за концепт на учење. Например, ако се анализира, денес се презентираше тој пример во делот на Османското царство, колку години или векови престојувало на оваа територија која што може да се анализира од повеќе аспекти. Дали ние Османското царство треба да го гледаме само од делот на воено-политичка историја? Или може би Османското царство во тие 400-500 години треба да го гледаме и од социјалната и културната историја? Тоа значи каков вокабулар оставило тоа царство, каков е речникот на зборови по македонскиот или стандардниот јазик, што е со културната историја, со фолклорот, со носиите, со храната. Значи, станува збор за еден пристап кој што всушност треба да ги разбере процесите на она што е тоа што се случувало, каква била миграцијата. Всушност станува збор на кој начин ние сакаме да изучуваме историјата, како ние ќе се фокусираме. И станува збор за период од основно образование. Дури ние како општество, ова сериозно го мислам и денес го спомена во една дебата. Ако процениме во овие дебати дека на вистина нашиот национален и културен идентитет е загрозен, на нас никој не ни брани, ние во средно образование, каде што фокусот и во високото треба да биде на предметот, на науката, никој не ни брани ние да речеме ке имаме историја, национална историја за изучување, за заштита на тој национален и културен идентитет. Значи, станува збор за нешто за кое што навистина искрено како работна група пристапивме во една интеграција која што е многу нормална појава и пристап во она што во работат образовните системи. Значи, ако погледнете на националните асоциации како тоа се случувало за предметот историја и таму има изострени дебати, дали се отфрла тој предмет, што значи тој предмет во делот на третирањето на основното и средното образование, како ќе продолжи во средното образование. И јас верувам дека оваа концепција всушност преку дебатите ќе даде одговори на тие прашања. И тука мора да се слушнат колегите Еве уште едно конкретно прашање, кога спомнавте Османлиското и Османлиската империја. Се изучува на историја, тоа е темата. Како ја интегрирате географијата во тоа? Ви барам пример, за да бидеме поразбирливи за публиката и за јавноста. Разбирам. Ние како педагози свесно не пристапивме во детализирање на наставните програми. Тоа е фазата која што треба да почне сега. Во моментот Министерството за образование работи на интеграција и на давање на примери каде што ќе почнат
давање на вакви анализи и примери, меѓутоа верувајте дека станува збор за нешто кое што наставниците кои што ги предаваат тие предмети, тој наставник ќе си предава историја, наставникот ќе си предава географија, тие ќе останат носечки предмети во делот на групата на обштествени науки. Дури во делот на обштествени науки се уште терминот не е целосно дефиниран, заради се чека дебатата, бидејќи делот на одредени предмети во толкувањето на она што е се social studies и social science, поинаку се преведуваат и толкуваат. Така да станува збор за нешто кое што во делот и на консултациите кои што следат ќе се некој холистички пристап за кој наставниците треба да кажат примери. Во тоа сакаме да. Тоа сакаме да го кажеме каде што сега преку делот на вклученоста на наставниците ќе морат процесно развојно планирање и тимска работа. Тоа значи дека тимови на наставници, подигањето на нивото на стручните активи. Знаете што е целта во суштина на овој концепт? Целта е да се стигне до самостојност на училиштето. Целта е да се стигне, знаете, министрите за образование ќе си заминат за една, две, три, четири, пет години. Станува збор за нешто во кое што целата парадигма или концепција треба да стигне до автономија на училиштето и на наставникот.